Се врати без награда, но задоволен од својот настап. Јовица Пецов во петокот настапи на 23-тото издание на фестивалот за родолюбиви и патриотски македонски песни Гоцефест, кој традиционално се одржува во чест на раѓањето на револуционерот Гоце Делчев. И покрај тоа што не доби ниту награда од публика, ниту награда од жири комисијата, тој сепак е задоволен од својот настап и од настапот на неговата придружба Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев. Ваквите фестивали даваат можност само за промоција на дадена песна, но не и некаква финансиска поддршка или пак надеж за награда, бидејќи, како што вели тој, наградите секоја година заминуваат во исти раце. Добро си поминавме, убаво бевме представени од Културно-уметничкото друштво КУД Гоце Делчев. Со девојчињата беа прекрасни, немаше трема, за награда не добивме, ама сите присутни во салата беа задоволни. Мислам дека добро ја представивме општината и сме благодарни од публиката и од колегите што ни честитаа после изведбата. Во нареден фестивал би сакал да учествувам не заради награда, него највеќе за промоција на песна што сакам да изведам пред публика и на телевизија. Веќе после сето тоа, вие и сами гледате, наградите се секогаш во исти раце. Во најновото издание на Гоцефест, првата награда од стручното жири припадна на песната Виножито во изведба на Војо и Дамјан Стојановски. Додека пак првата награда од публиката ја освои композицијата Простете не може, чиј автор е тандемот Ристо и Иван Краповски, а ја отпеа Ристо Краповски.